Поддршката за Гордана Силјановска-Давкова може само да расте до изборите. Стартната предност на кандидатката за претседател на ВМРО-ДПМНЕ, која самата има повисок рейтинг од Пендаровски и Османи заедно, е најава за нејзина сигурна победа на изборите, сметаат познавачите. Самото тоа што власта кандидирала веќе познати и истрошени политички кадри покажува дека СДСМ и ДУИ се свесни дека ги очекува тежок пораз на изборите, вели политичкиот аналитичар Александар Ристевски. Стартната предност која има Силјановска остава простор таа истата да порасне во самата кампања, плюс ако земеме во предвид и негативните влијанија на тоа што како политика го промовираа во изминатите години и Пендаровски како актуелен претседател во изминатите 5 години и Бујар Османи како шеф на дипломатијата. Повторното кандидирирање на Гордана Силјановска-Давкова мислам дека ќе биде своевидно исправување на една историска неправда опред 5 години, после многу дисфункционални татковци кои ги имавме во изминатите 30 години, мислам дека државата е спремна за мајка на нацијата. Наместо понуди за решенија за подобар живот, власта секојдневно се занимава со негативна и црна кампања за Силјановска-Давкова. Според Ристевски, самото тоа што власта која 7 години е нелинденска, својата реторика ја темели на напади кон ривалот е доказ дека немаат идеи за решавање на проблемите на граѓаните. Малку е смешно кога ќе видите дека актуелна владеачка структура пробува да ја сатанизира опозицијата, поготово земајќи во предвид дека актуелната власт е во континуитет 7 години на власт, а можеби, слободно да кажем, и носечкиот дел на таа актуелна власт веќе 22 години, со исклучок на еден краток период 2006-2008, зборуваме за ДУИ како, нели, политички субјект, е дел од извршната власт. Мислам дека е тоа една губитничка варијанта, мислам дека е осудена на пропаст. Инаку, според последната анкета на ИПИС, рейтингот на Гордана Силјановска-Давкова од месец во месец расте, дури 24,6% од граѓаните би гласале универзитетската професорка да биде на чело на државата, додека за актуелниот претседател и кандидат на СДСМ Стево Пендаровски се одлучиле само 14,4%, за Бујар Османи 7%, 5,7 за Арбен Таравари, 4,4 за Максим Димитриевски, 3,5 за Билјана Ванковска и 0,7 за Стевче Јакимовски.